Македонија треба и мора да биде член на Европската Унија и НАТО, но неуспехот на ЕУ на Балканот го користат Кина и Русија. Ова се заклучоците од одделните интервјуа на македонскиот премиер Зоран Заев и председателот Ѓорѓи Иванов. Председателот Иванов во интервју за Британски Телеграф вели дека неуспехот на ЕУ на Балканот го користат Кина и Русија. Европската Унија ја остава вратата отворена за кинеското и руското влијание на Балканот поради незиниот абсолутен неуспех да се ангажираат и да им инвестираат во регионот. До неодамна не видовме руска инвестиција во Македонија, но како што Европа се повлекува односно не обстојува на своите ветувања дека Балканот ќе стане дел од Европската унија, тоа е како повик на Европската унија до другите да дојдат и да го пополнат тој простор, изјави председателот Иванов за да телеграф. Намерата на Македонија да се приклучи на и на НАТО во моментов е блокирана од Грција, која стави вето на разговорите за членство поради долготрајниот спор околу правото на поранешната Југословенска република, на името што го носи и регионот во Северна Грција, пишува вестнекот Според Иванов а пренесува вестникот дека континуираното блокирање на Грција за влезот на Македонија во НАТО или почетокот на преговорите за пристапување кон Европската унија, сепак ја остави земјата во геополитичка неизвестност, што го карактеризира изолираниот пристап на Европа кон предизвиците со кои се соочува континентот. Македонскиот премиер пак за Зоран Заев во интервју за Црногорското радио Антина изјави дека НАТО и ЕУ се единствена алтернатива за Македонија. И оти очекува жестока реакција од Русија кога ќе дојде време за прием на земјата во Североатлантската алианса. Заев рече дека е подготвен за жестоката реакција од Москва слично како што беше случајот и со приемот на Црнагора во НАТО. Реагираа за Црнагора. Ние сме подготвени бидејќи мојата земја нема алтернатива. Повторувам, ние сакаме да ја унапредиме соработката Сакаме на пример таму што повеќе да продаваме домати, зелка и други земјоделски производи. Сепак ние немаме алтернатива. Нашиот избор се е у и НАТО. Истак на Заев. Вели дека е подготвен на се за остварување на овие цели бидејќи како што подвлекува тоа е единствена опција. Знам дека имаше обиди за ликвидација и добро е што навреме се реагираше и тоа беше спречено. Некои аналитичари ми велат сега ти си наред. Ако нешто треба да се случи, нека се случи. Јас ја прифатив работата на премиер, на мојата земја и треба лидер и подготвен сум да носам одлуки какви што очекуваат нашите граѓани по секоја цена, па нека биде што биде. Изјави премиерот Заев додавајки дека е уверен дека Македонија ќе стане 30-тата членка на НАТО.